Ние зборуваме за два договори. Едниот договор е договор за стратешко партнерство помеѓу Велика Британија и Македонија, кој што ги одредува политичките контури на соработката и во него има глобална соработка, соработка во делот на одбраната и безбедноста, соработка во делот на миграциите, во делот на реформите во правосудството, борба со организиран криминал и корупција, економска соработка и развој, млади, култура и образование, добро владеење и правосудство. Тоа е оваа политичка соработка и тоа е едниот договор. Вториот договор, кој што е уникатен и кој што ќе е најголем договор кој што Велика Британија во финансиска смисла го постигнала со било која земја од Европа, е договорот влада со влада помеѓу Велика Британија и Македонија, кој што точно ги утврдува секторите на соработка и јасно вели во членот 1 дека ќе се воспостави партнерство за поддршка да се испорачаат инфраструктурни проекти, исто така проекти во здравството, проекти во транспортот, технологијата, енергијата и останатите критични сектори.